Дечињата од штипската градинка Вера Церивири Трена добија спортска сала. Истата се наоѓа на површина од 50 метри квадратни и во неа градинката инвестираше 400.000 денари. Задоволен сум од пренамената на спортската сала во објектот Другарче, простор кој што беше тераса и кој што многу малку се користеше. Сега е еден пријатен и добар простор кој што ќе служи за игри на дечињата, за дружење меѓу нив. Ова е од исклучително значење, зашто физичката активност е клучна во намалувањето на деформитетите кај дечињата и правилен раст и развој уште од најмали нозе. Ние со овие реквизити кои што ги располагаме тука, ќе овозможиме на дечињата преку елементарни игри, преку колективна игра, преку разни полигони, натпреварувачки игри, децата да се стегнат, да ја подобрат нивната моторика, да ја подобрат нивната координација, флексибилност, еластичност и правилен раст и развој на сите дечиња во нашата градинка. Правилното развивање на децата од мали нозе и нивното здравје секако се најважни за родителите. Физичкото воспитување е најважно за детскиот развој во текот на растот. Многу е значајно. Ова е прва од низата инвестиции кои градинката ќе ги реализира во наредниот период. Имено, наскоро ќе се започне со промена на инвентарот во повеќе клонови со цел подобрување на условите за престој на најмладите.